Со желби за добро здравје и длабока старост, низ богата културно-уметничка програма денеска на старите лица, згрижени во Домот за стари лица во Битола Сјурајдер, им беше честитан Меѓународниот ден на стари лица. Градоначалничката на Општина Битола, поздравувајќи ги сите присутни на денешниот настан, испрати порака до сите граѓани, подсетувајќи на должностите на секој од нас, како важен фактор во создавање услови за квалитетен живот на старите лица. Денес е 1. Октомври, Меѓународниот ден на старите лица. На оние кои што си од живот предходно се грижеле за нас помладите. Останува ние да им возвратиме со грижа како што заслужуваат. Секоја власт, да кажам, било локална, било централна, треба да работи во таа насока. Демографската слика, за жал во државата, не ни е на завидно ниво, покажува дека населението ни старе. И токму затоа тоа е причина повеќе во контекст на она што го кажав, да го вложиме својот максимум за подобрување на условите за живот во овие простори, како би имале соодветна грижа и старите лица. Културно-уметничките програми и другите форми на социализација представуваат дел од најзначајните форми низ кои може да им се разубави секојдневието на старите лица, преку посебно влијание врз социјалниот момент. Ние со пригодна програма им овозможивме да си го разубават денот, да му биде добар, убав и среќен. Нашата институција згрижува околу 160 лица во моментов, и грижата и бе на високо ниво. Добро е што постојат и вакви институции каде што луѓето се згрижуваат, тука добиват потребната, значи медицинска заштита нега, се грижа матичен лекар, се грижа доктори специјалисти и сето она што им е потребно. Најбитно од сето ова е и социјалниот момент, ова што претходно го видовте, значи тие секогаш за секоја прилика ја користиме да се најдат во средината каде што живеат, значи да се социализират и во самото општество, така да не се чувствуваат осамени или едноставно запоставени. Интересот за згрижување на стари лица во Домот Сјурајдер и понатаму е голем, но со соодветен начин на менаџирање, листите на чекање постепено се намалуваат, вели директорката Котевска.